Незаштитени магистрални и регионални патни правци во Кочанско со веројатна опасност по здравјето и животите на учесниците во сообраќајот. Ова дотолку повеќе ако опасност предизвикуваат стада добиток кои непречено од никого ги минуваат коловозните ленти. Ваква несекојдневна слика регистрираше и нашата камера денеска предпладне на регионалниот патен правец Кочани – Зрновци, односно непосредно пред мостот на реката Брегалница. Стадо кози, водени од двајца овчари, ја поминуваа коловозната лента. Возила и од двете страни паркирани, чекајќи да го поминат патот. И сето тоа траеше десетина минути, доволно да се направи застој во сообраќајот или пак од невнимание да се направи штета со несогледливи последици. Опомена за сопствениците на стада овци и кози од Кочанско, кои секојдневно минуваат не само по овој патен правец, туку и по магистралниот пат кај петлјата во Кочани во непосредна близина на поранешниот комбинат Кочанско поле, да ги обезбедат стадата или пак минувањето да биде во периодот кога фреквенцијата по овие сообраќајници е значително намалена.